Иста слика пред Министерството за образование како пред неколку месеци. Транспарентите и првата поред дискусија оваа учебна година треба да ги подсетат надлежните дека наставничкиот и средношколскиот пленум не се откажуваат од барањата во однос на државната матура и на екстерното оценување. Размислуваме во поглед на матурата да биде променето барањето, односно тоа се сведува на два ограноци. Првото е рамноправна инволвираност на средношколскиот пленум во донесувањето на новиот концепт на државна матура. И второто е новиот концепт кој ќе биде донесен да стапи во сила за оние ученици кои ќе се запишат по донесувањето. Како ефтино политичко пазарање ги оценуваат изјавите на челните луѓе на ресорното министерство за одложување на новиот концепт на државната матура за една година. На овој начин само ги одбегнуваат проблемите, вели поранешниот представник на средношколскиот пленум Милески. Ќе биде ова една тешка година за образованието, според мене, се наоѓаме во предизборна година. Ова 2015-та наредната изборна година ќе биде тешка година за образованието, како за средното, така и за високото образование. Револтираност од односот на надлежните изрази и наставниците. Ниве тие работни средби за време на летото, но ништо не реализира, вели Стојановски. Она што вчера и денеска се слушна од ова министерство, всушност пак го повторува и го потврдува. Сето тоа сега некаква си игра, дека тие еве, ќе направат некакви напори, одново некакви ветувања, дека сето тоа ќе биде решено. А гледајќи ги овие лажни нивни однесувања и ветувања, зошто да им веруваме и на ова што сега го кажа? Пленумите не исклучуваат можноста од повторни протести. Картите се велат сега кај надлежните, кои според нив треба да ги искористат и да ги повикаат на средба.